Професорот Благој Китанов и книжевникот Весна Мојсовска Чепишевска се овогодишните добитници на признанието Ацо Шопов. Што за нив значи ова признание? О, мора да кажам дека сум искрено многу возбудена, бидејќи да се добие признание Ацо Шопов, а знаеме кој е Ацо Шопов и не само како поет, туку и воопшто како културен деец, како девственик, како дипломат и во она време и во ова време, така што навистина за мене е голема чест и му благодарам на Домот на културата. Ова е за мене, морам да кажам, најдрагото признание, затоа што речиси сиот живот го посветив на творештвото на Ацо Шопов. На него докторирав, објавив студија и повеќе статии. Ацо Шопов е безвременски поет. Мотивот зошто годинава традиционалното признание за негување на ликот и делото на големиот штипски и македонски поет Ацо Шопов го образложи модераторот Иван Антоновски. Китанов е авторот на првото темелно истражување на поезијата на Шопов, што е објавено во рамки на академските кругови. А за Мојсова Чепишевска треба да имаме предвид дека ако се навратиме уште на 1994-та, таа е првата од својата генерација книжевници што има објавено труд за Шопов. Меѓутоа, нејзината посветеност на овој магистрален и маестрален поет, како што го нарекува во својот текст од 1994-та, е непрекината. Во 2012-та за прв пат се случи потсетување на судирот помеѓу реалистите и интимистите, предизвикан од стихови за маката и радоста на Шопов, токму со влог на Мојсова Чепишевска преку антологијата „Ветрот носи го време“. Со читање на извадоци од делата на Шопов од страна на учениците од Гимназијата „Славчо Стојмински“ од Штип, како и делата на Китанов и Мојсовска, денеска во просториите на Домот на културата што го носи името на овој поет, пред повеќето присутни љубители на книжевниот и поетски збор, беа доделени спомнатите признанија.